Џорџ Клуни, тврдокорен, нежења, ете, ти си некаков пандан тука македонски. Ја цепаш таа приказка уште? Не сум ја, сега има на Алфа. Добро. Че у недела ќе оди една емисија, Маја ме викна. Добро. Да правам муавет за брак. И строго за тоа? Маја, Маја, да, да, Маја ме викна, Маја Клопчан, како? Поцевска. Поцевска, Поцевска, мајче. Ја не го знам презимето, ја знам како. Маја ме викна за брак, вика, мене ли ме најде, бе? Па баш ти ми требаш. Добро, и правевме муавет. Види, ја не сум окорен или нежења. Едноставно не се поклопило бракот, никад не ми бил прв на топ листа на животни приоритети. Нит сум за, нит сум против. Меѓутоа, тоа го кажав и таму во емисија, кога ќе видам што се дешава со бракот во последно време, да ти кажам, не ми ни треба. Не сум баш задоволен. Не, не ми треба. Не сум баш задоволен. Меѓутоа, пази, ствар укусен. Може утре ќе се, ти женат си? Не. Па што чекаш, бе? Ајде, магар едно. Па ти ли најде да спориш, бе? Ајде, живе, да го испратиме Васе со едно музиче. Васе, седи ти со нас, биди тука, биди, биди, биди. Знаеш што, апропо овој муавет. Нели, приметуваш дека у градот не знаат више да се пуштаат така, го нема тој фраерлук ко порано. Како фраерлук, бе, па ти фраер? Им правиме мал Они, еви га, да. Мал туторијал им правиме. Пуштање, тоест начини на кои не треба да се пушташ на девојка. Да, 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 да. Да погледнеме. Ја ќе видам девојки по пет сами кукли дотерани, пет куртони сами, ништо, нема комуникација, ништо. Еве, ништо. Facebook се тресе, еви га, ништо. Гола вола, Ваце, гола вола.